Вечерва се лишени од слобода 13 лица од ОВР Кочани и едно лице од ОВР Пробиштип. Инаку сите кои што вечерта на 16 март биле одговорни за работењето на дискотеката Пулс, ќе го потсетиме многу и Панче, и Христијан, и сите останати арамолепци кои што викаа дека ние сме некрофили, недобронамерници, дека креваме тензија и дека манипулираме. Од првиот ден до денес, се што кажавме е точно. Почнувајќи од тоа дали е вратата затворена, тоест вратата била затворена, Панче ме убедуваше дека не била затворена. Дека одговорни мора да бидат, да одговараат оние кои што не ја затвориле дискотеката, а биле поставени од страна на Панче Тошковски, Александар Јанев како началници, командири, инспектори. Они ме убедуваа дека тоа не требало да биде така и јас сум манипулирал, сум терал политика. Денес, Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, сектор за службени лица, вечерва кај 8 сат ги лиши од слобода 13 луѓе за кои што овдека зборевме 4 месеци дека треба да бидат уапсени. Меѓутоа, недостасува да бидат лишени од слобода и изведени пред лицето на правдата хиерархиски надредените личности на овие кои што се потпишале на сите документи со кои што му е овозможено на Пулс незаконски да работи и со кои што се спречени сите закажани контроли до кобната вечер.